Во организација на Фондот на иновации и технолошки развој на Скопскиот сајм, во рамки на сајмот Технома, се одржа конференција Техно Инвент Start and Grow. На конференцијата учествуваа експерти од бизнис акцелатори и експерти од областта на социјалните иновации и стартап компанија од цела Европа. Конференцијата се одвиваше во два различни панела, на кои говорниците ги споделија своите искуства во полето на програмите на интернационализацијата и стабилност на стартап компаниите и социјалните иновации. Меѓу говорниците беа Глен Мен, директор на одделот за иновации и развој Нестеа, како и акцелатор од Финска Матеа Жул, основач на хрватска компанија Агриви и многу други. Пред се да има храброст, да има визија за тоа што ќе биде неговиот бизнес, кон што ќе биде фокусиран и конкретно да го познава пазарот на кој што сака да го пласира своето решение, иновативно решение. Секако се необходни контакти со вистинските луѓе, со вистинските личности за да може да го реализира процесот. Се надевам дека денешните теми кои што ќе бидат покриени, а тоа е интернационализација, пред се како да се настапи на странски пазари, на глобалниот пазар и како да се порасне собствениот бизнес, ќе бидат навистина корисни, продуктивни за слушателите и за стартап предпријатијата кои што се денеска тука. Затоа што токму овие теми се нешто што најмногу може ги мачи. На конференцијата присуствуваа потенцијални предприемачи, инвеститори, представници на релевантни институции и организации и други поединци кои работат на полето на стартап компаниите и иновациите.